Наташа Димитровска е жена чија најголема љубов е да пешачи по снегот. Можеби затоа што во родното Богданци немала можност често да го прави тоа. Или можеби затоа што во домачки дол во Крива Паланка имала одлично друштво и најубави зими за да ужива во белата прекривка. Но здравствениот проблем ќе направи од неа статичен човек, па денес таа не може да излезе ниту од соба. Од неа не излегла цели две години. За да се симне до улицата потребен ѝ е половина час, а за да излезе до градот можеби и половина ден. И можеби не толку за брзината колку што ја болат погледите и зборовите на народот поради нејзината гојазност. Срам ѝ е затоа што и на нејзиниот син му се потсмеваат за неа. Не може да биде ниту добра сопруга, зашто ако некогаш ѝ требало половина час за да ја среди куќата, денес само толку време ѝ треба да го намести креветот или да измие неколку чаши. Дебелината често ја тера и на спиење. А тоа, спиењето, вели таа, е чисто мачење. Мора да биде во седечка положба за да не се задуши. Ваквата состојба ја спречува и да се вработи, па едвај крај со крај сврзуваат во месецот со скромната плата што сопругот ја заработува. Оттука и потребата таа да се пријави во „Срце на дланка“, за да се спаси од провалијата во која секој ден сѐ подлабоко запаѓа. Но и желбата еден ден повторно таа гордо со сопругот да шета по снегот.